Не би коментирала креирани материјали кои се објавуваат на незаконски начини и кои според признанието на оној кој ги објавува се прибавени на незаконски начин. Впрочем, тој се соочува со една многу сериозна постапка пред институциите во Република Македонија. Демонтирани се или илегално се Веќе радите ви што дадов што одговор на прикарали тоа за прашање. сега? Зашто не го уапсите ако тоа бе опасно? Извинете. Дали уште полицаците спијат на чебиња од ЈНА? Вашето малициозно тврдење не би сакала да го коментирам, меѓутоа ќе прокоментирам состојбата во Министерството за внатрешни работи, каде што никогаш како сега не било толку многу инвестирано во обезбедување на опрема и во обезбедување на средства за работа на полицијата.